Во понеделник, 30 јануари, во Основното училиште Рада Кратовче ќе се одржи првата работилница во рамките на проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. Проект кој го спроведуваат волонтерите на Црвен крст. За активностите кои ќе бидат дел од овој проект зборуваше секретарот на Црвениот крст Анета Коцева. За 2018 година планирано е да се реализираат 20 крводарителски акции, од кои 12 акции ќе бидат во просториите на општинската организација или секој последен четврток во месецот, и осум крводарителски акции се планирани да се реализираат на терен, каде што планирано е да се одбележат важните денови за крводарителите, тоа се 17 март, денот на крводарителите во Република Македонија, и 14 јуни, светскиот ден на крводарителите, на кој начин всушност и ќе се уважат самите крводарители и ќе се дадат благодарници на повеќекратни заслужени крводарители. Исто така ќе работиме и на мотивирање на млади нови, и мотивирање и регрутирање на млади нови лица кои ќе се вклучат во ова крводарителско семејство преку спроведување, планирано е да се спроведат четири мотивациски работилници, по две во двете средни училишта. Покрај овој проект, Општинската организација на Црвен крст Кочани за оваа година има планирано вкупно 20 крводарителски акции, а како и секоја година ќе учествуваат во повеќе хуманитарни активности кои ќе се организираат во тековната година.